Ја слушате програмата Низ Светото Писмо. Во нашето проучување на книгата Псалми сме стигнати до Псалм 27. Станува збор за доста позната старозаветна песна, а во претходната епизода од неја го прочитавме само првиот стих. Овој псалм на многу природен начин може да се подели на два дела. Првиот дел е од стих 1 до стих 6, каде читаме за благословите кои Бог им ги дава на оние кои му веруваат, со цел да ги зајакне и охрабри. Потоа, во останатиот дел од псалмот, ја имаме молитвата на Давид, каде бара од Бог да му помогне и да го оддржи. Секој кој има некаква потреба, може и треба да му пристапи на Бог со вера. Почетокот на овој псалм е навистина прекрасен. Според мене, ова е еден од најубавите псалми во писмото. Се разбира, секој псалм си има своја убавина, но за мене овој е навистина посебен, бидејќи верувам дека неговата порака може да допре до многу срца. Стих 1. Господ е моја светлина и моје спасение. Од кого да се плашам? Господ е крепост на мојот живот. Од кого ќе стравувам? Забележете како Давид прво зборува за Господ, а потоа за себе. Прво вели дека Господ е неговата светлина и негово спасение. И како резултат на таа реалност се прашува од кого да се плашам. Потоа изјавува дека Господ е негова крепост. И како резултат на таа вистина си го поставува прашањето од кого ќе стравувам. Кога Давид зборува за спасението, тоа се однесува на Божјата љубов, која го обезбеди спасението за сите кои го бараат. Од новозаветна гледна точка, ние велиме дека спасението се добива само преку Исус Христос. Во Евангелие според Јован, глава 3, стих 16, читаме дека Бог не само што го засака светот, туку и го спаси, така што на грешниците им понуди начин како да добијат простување на гревовите и вечен живот. Давид исто така зборува и за Господ како негова светлина, а во друг дел од книгата Псалми читаме дека и Божјиот збор се споредува со светлина која го осветлува патот на верникот. Потоа тој вели: Господ е крепост моја. Господ не само што ни го дал неговиот збор да биде како светлина пред нашите нозе, но исто така ни дава и сила за да можеме да живееме според неговата вистина. Стих 2. Кога се приближија до мене злобни противници и непријатели, за да го изедат телото мое, се сопнаа и паднаа. Верувам дека додека ги пишувал овие стихови, Давид размислувал за својот живот и моментите кога се нашол во опасност. Првото нешто што го дознаваме за него е дека работел како овчар, односно се грижел за овците на својот татко. Потоа дознаваме дека кога лав или мечка ги напаѓала овците, тој храбро се борел против грабливците. Но не само такви грабливци, Давид низ годините се соочуваше и со голем број на луѓе кои се однесуваа како грабливци кон него. И покрај се изјавува дека тие се сопнаа и паднаа, а тоа е така поради Господовата заштита. Стих 3. И полк да се крене против мене, нема да се исплаши срцето мое. Дури и цела војска да се дигне против мене, и тогаш ќе бидам полн со доверба. Тука Давид не зборува за само доверба, туку за доверба во Бог. Знаете, тие две се многу различни и би рекол дека се исклучуваат една со друга. Не може човек истовремено да има само доверба и богодоверба. Или ќе се надеваме на себе или на Бог. Давид зборува за довербата во Бог, како нешто што прави да нема страв во неговото срце. Тоа е еден од благословите, кој ќе ги искуси секој кој својата доверба ја става во Бог. Например, јас се плашам од авиони, а сепак, поради мојата служба за Бог, често треба да летам. Кога и да дојде време за да се качам во авион, јас му велам на Бог: Ти си со мене, мојата доверба е во тебе. Тоа многу ми помага, бидејќи така целосно му се препуштам на Бог.
Стих 4. Само за едно го молам Господа, само тоа го сакам, да останам во домот Господов преку сите денови на животот мој, да ја гледам Господовата убавина и да се поучувам во неговиот свет храм. Овој стих е како духовна ризница. Во него Давид ни ја открива неговата најголема желба, а тоа е да остане во домот Господов преку сите дни на неговиот живот. Тука всушност станува збор за пребивањето во Господовото присуство. Не ми се верува дека Давид сакал 24/7 да седи во шаторот кој бил посветен на Бога. Кога станува збор за Господовото присуство, од една страна велиме дека тој е сеприсутен, што значи дека неминовно секој е во неговото присуство. Но, од друга страна, некои луѓе се свесни за Господовото присуство и го ценат, а има и такви на кои таа реалност не им значи ништо. Знаете, во Новиот Завет има еден настан во кој Господ Исус оди на гости кај неговите пријателки Марта и Марија. Марта постојано работеше за да им служи на гостите, а Марија седеше крај нозете на Исус во неговото присуство и го слушаше. Јас имав склоност да бидам како Марта и постојано да работам нешто. Кога Исус беше кај нив на гости, Марта беше во кујната, готвејќи храна и обидувајќи се да ја намести масата за гостите да уживаат во оброкот. Но, кога виде дека сите седат и го слушаат Исус, а само таа работи, се побуни и побара од Господ Исус да ја каже на Марија, нејзината сестра, да ја помогне. И ние некогаш можеме да се однесуваме слично на неа. Постојано трчаме и сме зафатени, а забораваме на тоа дека треба да пребиваме во Господовото присуство, да седнеме, да се опуштиме и да размислуваме на неговата близина, љубов, мир и слично. Навистина е жално што некои од христијаните, исто како и луѓето од светот, ги сведуваат своите животи на активности и постојана зафатеност. Јас ќе ви кажам од лично искуство, дека најубавиот период од мојот живот е пензионирањето. Всушност, сакам да појаснам и да кажам дека ова го зборувам од духовна гледна точка. Во овие 5 години бев сведок како голем број луѓе поверуваа во Господ Исус Христос, всушност, повеќе од претходно. Затоа за мене, пензионирањето е период на радост. Кога се пензионирав, научив да седам и да уживам во Господовото присуство. И искрено верувам дека тоа ми помогна да бидам поефективен и поплодоносен во службата за Него. Во послание до Римјаните, глава 5, стих 2, апостолот Павле вели дека преку вера имаме пристап до Божјата благодат. Мислам дека тоа е она за кое Давид зборува во стиховите кои ги прочитавме. Тој како да вели: сакам да бидам таму каде што е Господ, таму ја добивам милоста која ми е потребна. На Давид му беше потребна Божјата милост, а потребна ни е и нам денес. Стих 5. Зашто во злочест ден тој би ме сокрил во својата скинија, би ме сокрил под покривот на своето живеалиште, би ме искачил на карпа. Давид беше свесен дека ќе дојдат зли дни во животот, но со самото тоа што свесно пребиваше во Господовото присуство, тој беше свесен исто така дека ќе биде заштитен кога ќе се соочи со такви околности. Зошто? Затоа што Бог е милостив и ги сокрива оние кои на Него се надеваат. Божиот престол е престол на милоста. Токму таа милост Бог им ја дава на оние кои го бараат. Тоа е прекрасно место кое ви е достапно и вам денес. Стих 6. Тогаш главата моја ќе се издигне над непријателите што ме обкружуваат, и јас ќе принесам во скинијата негова жртва поради радоста, па ќе пеам и ќе го фалам Господа. Со овие зборови завршува првиот дел од овој псалм, во кој Давид ја опева Господовата големина и го слави за неговата заштита. Сега, почнувајќи од стих 7, пред нас го имаме вториот дел од псалмот, каде е запишана неговата молитва. Стихови 7 и 8. Чуј го, Господи, гласот мој, бидејќи кон Тебе викам, смилувај ми се и услиши ме. Срцето мое ми вели, барај го лицето Негово.
и јас ќе го барам лицето Твое, Господи. Господ сака да има блиско заедништво и општење со секој од нас. Прашањето е, како ние ќе одговориме на таа негова желба? Има луѓе кои воопшто не се заинтересирани за тоа. Други пак знаат дека Господ сака да им биде близок, но тоа го одложуваат за воиднина, за некои поповолни времења. Најдобрата реакција на оваа Господова желба се зборовите на Давид кој вели дека го бара неговото лице. Да се бара Господовото лице значи да се копнее, да се спознае Господ од прва рака, односно искуствено. Стих 9. Не сокривај го од мене лицето свое. Зошто Давид се плашеше дека Господ ќе го сокрие своето лице од него? Поради гревот. Кога Давид паѓаше во грев, тој ја губеше својата радост. Затоа во еден друг псалм бара Господ да му ја врати радоста на спасението. Стих 10. Ако татко ми и мајка ми ме остават, Господ ќе ме прибере. Има некои критичари на Библијата кои велат дека овие зборови не се напишани од страна на Давид, затоа што татко му и мајка му не го оставиле. Но мислам дека тоа не е поентата на овие зборови. Тој не сака да каже дека татко му и мајка му не се грижеле за него, туку дека дури и ако се случи тоа, дури и ако од човечка гледна точка најблиските луѓе го напуштат, сепак Господ нема да го стори тоа. Целта е да се каже дека Господ не е како луѓето, неговата љубов и прифатеноста која ја имаме во него не престанува. Луѓето може да се денес тука, а утре не, но истото не може да се каже и за Господ. Патем, кога сме веќе на оваа тема, сакам само да дадам добронамерна критика кон родителите, кои дозволуваат црквите и одредени невладени организации да им ги воспитуваат децата. Без разлика дали вашите деца одат во добра црква или се дел од активностите на некоја организација, ваша задача, како родители, е да ги воспитувате своите деца. Децата прво треба да бидат воспитани дома, па врз основа на тоа што го научиле дома, да знаат како да се однесуваат во светот. Бог ви ги дал децата вам, а не на црквата. Стих 11. Научи ме, Господи, на Твојот пат и води ме по рамна патека поради непријателите мои. Давид вели, сакам да имам добро сведоштво пред непријателите, кои знам дека сакаат да ме критикуваат. Господе, чувај ме за да бидам пример пред нив. Стих 12. Не предавај ме на своеволноста на непријателите, зашто останаа против мене лажни сведоци со насилство во нивните носници. Јас одев, а и служев во црква која за жал по некое време потпадна под учењето на либералната теологија, поради што бев приморан да ја напуштам таа црква. Но, уште од моментот кога почнав да му служам на Господ, па се додека се пензионирав, постојано му велев на Бог: Господи, не дозволувај да се најдам во ситуација во која ќе зависам од луѓе. Мојата служба за Бог во контекстот на различни цркви траеше околу 40 години и Бог по неговата милост никогаш не дозволи да зависам од луѓето, односно не ме предаде на нивната своеволност. Во стиховите кои ги прочитавме, Давид всушност бара од Бог да не дозволи да се најде во рацете на непријателите. Стихови 13 и 14. Но јас верувам дека ќе ја видам Господовата добрина во земјата на живите. Надевај се во Господ, биди бодар, нека е цврсто срцето твое, надевај се во Господ. Денес, помеѓу некои верници, владее некоја обесхрабреност и летаргија поради тоа што имаат одредени проблеми во животот. Се чини како во себе да ја немаат полнотата за која читаме во писмото. На таквите им е потребно да се надеваат на Господ, или како што вели во еден превод, да чекаат на Господ. Ако трпеливо чекаме на Господ, на неговото време, нашите срца ќе се зацврстат, односно нема да дозволиме искушенијата да не надвладеат. Со тоа доаѓаме до Псалм 23.
кој е исто така едно прекрасно парче поезија кое може да ни биде од полза нам денес. Станува збор за песна во која авторот се наоѓа во неволја и повикува кон Господ. Покрај другото, бара избавување, но и суд за непријателите. Ке почнеме со читање. Стих 1. Кон тебе викам Господи, викам карпо моја, не оглушувај се кон мене. На неколку места во писмото читаме како Господ е спореден со карпа. Поентата со таа споредба е да се покаже дека како што карпата е цврсто и сигурно место на кое човекот може да стои, така и Господ е како цврста карпа врз која можеме да стоиме и да го градиме својот живот. Стих 2. Чуј го гласот на молитвите мои, кога викам кон тебе, кога кревам раце кон твојот свет храм. Во времето на Давид храмот се уште не беше изграден, што значи дека овој стих се однесува на шаторот чиј нацрт му беше даден на Мојсей. Стихови 6 и 7. Благословен е Господ, зашто тој го чу гласот на молитвите мои. Господ е крепост моја и штит мој. Во него има верба срцето мое и тој ми помага. Затоа се радува срцето мое и јас ќе го прославувам со песна. Господ е сила и штит на оние кои се надеваат на него, за оние чии срца имаат верба во него. Дали вие денес го имате Господ како ваша крепост, односно ваша сила? Дали можете да кажете дека тој е вашата заштита? Господ може да биде тоа за вас, само доколку му верувате и постојано се надевате на него. Правејќи го тоа, ќе го искусите на толку силен начин, што вашето срце ќе се радува и ќе го славите Господ со песна. Стих 9. Спаси го народот свој и благослови го наследството твое. Биди им пастир и носи ги довека. Ова е навистина прекрасен и славен псалм. Се надевам дека овие зборови ви беа за подкрепа и за јакнување на вашата вера. Следниот пат ќе продолжиме со обработка на псалм во кој се опева Господ во контекст на природата која ја создал. Дотогаш, Бог нека ве благослови. Слушнавте епизода од програмата Низ Светото Писмо. Можете да не слушате и преку мобилна апликација на нашиот YouTube канал и на подкаст платформите како што се Apple и Spotify. Ако ви се допаѓаат нашите епизоди, споделете ги и препорачајте ги на вашите пријатели. Бидете слободни да ни оставите свој коментар или да ни пишете на нашата имейл адреса nizsvetotopismo@gmail.com. Следете ги нашите страни Низ Светото Писмо на Facebook и Instagram. Епизодите од оваа серија можете да ги најдете и на нашата веб страна ttb.twr.org.